Добар ден и добре дојдовте. Понеделник за старт на неделата, 14 часот, тоа е вашето отворено студио. Еден со мене Владко Чаловски и колешката секако Јана Јосифовска. А Јана е таа која што ќе ви соопшти што е она што денеска ќе огледаме. Така, како ќе го отвориме фактички ова студио? Еден маратонско, но најпрво почитувани добар ден и од мене. За почетокот на овој блок, онаа тема што може да се каже неизбежна, за жал, иако изминативе денови можеби подзаборавивме на загадувањето, ама утрово се разбудивме буквално со дишејки отров. Така што ќе поразговараме и ќе ги проследиме реакциите на оваа тема што се пишува и зборува на социјалните мрежи. Меѓутоа, пред ова најпрво ќе имаме линковско вклучување на нашиот колега Игор Стефановски, кој што го следеше настанот во владата на Република Македонија. Секако ќе имаме и разговор со нашиот Славчо Поповски, кој што детално ќе не информира какво време не очекува во следниве денови, односно во следниот период, бидејќи тоа како граѓаните секако ги интересира. Ќе бидат отворени и телефонските линии, повторно на темата околу аерозагадувањето. Подолу секако следуваат во текот на денот информативните блокови, а веќе од 15 часот и 20 минути ќе се дружите повторно со мен и колегата Чаловски, но и со колегата Дејан Андонович, кој со кој што ќе разговараме на актуелните теми од светот. Веќе околу 17 часот ќе имаме еден интересен разговор со Јован Димитров, кој што е организатор на Твитер наградите. Верувам дека ова ќе биде мощно интересен разговор. Потоа веќе од 17 часот и 30 минути следува забавниот дел, возењето со Вучиќ, па ексклузивците и секако блокот мода со нашиот Сергеј Варошлија. Веќе од 19 часот и 15 минути вечерва домаќин на ово отворено студио е колегата Сашо Ордановски. Ке има најпрво разговор со Горан Илиевски, кој што е председател на партијата на македонците во Србија. Меѓутоа, секако и во дневникот ке може да го проследите гостувањето на вице-премиерот Бујар Османи. 21 часот термин резервиран за лица и колешката Анита Кочишки. И секако повторно веќе 22 часот разговор на Ордановски со Дјунер Исмаил и Мирјана Најчевска повод сите оние случувања и секако веќе со последниот информативен блок го заокружуваме ова отворено студио 1. Така, но Јана, пред да го побараме колегата Игор Стефановски, кој што го имаме на линк, или сакаш прво да разговараме со Игор, па потоа да прашам она што имам да прашам? Повели сега прашај, ајде. 6 години чинам, да, 6 години се навршуваат од 24 декември или она нареченото познато во јавноста како црниот понеделник. После црниот понеделник дојде крвавиот четврток. Иако не е за смејање воопшто. Да, каде беше Јана на 24 декември? Пачаловски, вака кој ќе размислам, најпрво ми беше тешко да се сетам, меѓутоа знам дека немав работни обврски тој ден. Бев на правниот факултет, каде што пак завршував обврски некои околу факултетското образование, така што не бев на терен, меѓутоа кога ќе го измотам филмот назад, добро се сеќавам на овој момент и како сето тоа одекна во јавност. За еве помладите генерации или пак и во историјата на Македонија, тоа е еден многу значен настан што се случуваше за време, односно пред собранието, па потоа и внатре. Или да, беа исфрлени новинарите, беа исфрлени и дел од пратениците. Да, гледам дека и ти добро се сеќаваш. Ти може би на терен ли беше? Малку на терен, малку во канцеларија за информации. Да, тие години, веројатно, каде што јас и ти бевме на стартот на сите случувања и особено ни беше поголем предизвик сите тие настани да се проследат. Да. Ајде да го побараме колегата Игор Стефановски, доколку го имаме да, во живо. Игор, доколку се слушаме? Пред малку беше на пресконференција на настан, да. Така, свечен настан, еден на премиерот Зоран Заев. Па што е она што можеш да го изнесеш во јавноста како информација?
Така, на настанот беа презентирани информациите односно за подготовката на националната стратегија за развој на концептот едно општество и интеркултурализам. Меѓу другото, фокусот на новинарите за присуството на овој настан беше да биде прашан премиерот Зоран Заев во околу законот за амнестија, неговиот коментар од како стасана сила во како беше изгласан во законодавниот дом, но интересно за прв пат Зоран Заев, премиерот, односно председателот на владата на Република Македонија, не го искоментира законот за амнестија, бидејќи брзаше за сепак да присуствува на настанот. Ајде, предлагам тука прво да погледнеме атмосферата. Изјава за амнестијата, зарем нема да, да дојдете? Нема да, зарем нема да и да дадат одговори на тоа беше делот во кој Заев всушност се брзаше да таса на настанот во владата за да одржи свој говор, а тоа што е фокусот и денеска, како и преостанатите два дена што следуваат законот за амнестија, бидејќи во кривичниот суд стасуваат барањата за амнестија од страна на обвинетите, односно опфатените за настаните од 27 април, односно крвавиот упад во законодавниот дом. Како последна информација е дека се пристигнати во кривичниот суд околу десетина барања за амнестија, односно политичко помирување во однос на крвавиот упад од 27 април, како имиња што се споменуваат, се пратеникот Крсто Мукоски, дека поднел барање за амнестија Александар Василевски, Нинджа, меѓу другите. Но тоа што е исто така за напоменување, дека дел од обвинетите, односно опфатените за собраниските инциденти од минатата година, дека сепак нема да бараат политичко помирување, туку ќе веруваат во правдата, како што се Игор Јук и Јане Ченто, кои последно најавија во судница дека сепак нема да бараат помилување. Секако оваа тема за амнестијата, законот за амнестија, кој што всушност рокот истекува утре за обвинетите опфатените за 27 април да побараат политичка слобода, ќе ја третираме и во наредните информативни изданија на вестите на 1ТВ. Јана Чало? Така, Игор, ние најпрво ти благодариме за овие информации и те слушнавме секако, иако оваа тема е актуелна и главниот фокус деновиве. Премиерот во моментот не сакаше, односно не можеше да даде одговор. Останува да видиме, како што спомена и ти, каков ќе биде развој на настаните и кои најнови информации ќе бидат поврзани со темата околу амнестијата. Ти ги следиш и судските процеси, ќе видиме секако и во текот на утрешниот ден што се ново ќе има. За сега ти благодариме. Беше тоа колегата Игор Стефановски со информации по повод неизбежната тема, осум загадувањето, Чаловски и амнестијата. И тука, почитувани, ќе направиме една кратка пауза, па потоа се враќаме назад во студиото во разговор за временската прогноза и Славчо Поповски.